бројките покажуваат компаниите кои работат во индустриските зони се продуктивни. Во споредба со минатата година во првите шест месеци, технолошко-индустриските развојни зони бележат зголемување на извозот за 31%. Она што е подеднакво важно за развој на домашната економија е се поголемото учество и на локалните компании во работењето на странските. За министерот за финансии Зоран Ставревски: баквите резултати се потврда за успешно планирање и реализирање на владините економски проекти. Па економските проекти на владата течат како што се предвидени. Ние имаме обврска кон граѓаните, тие ги поддржале тие проекти бидејќи преку тие проекти се подобрува животот на граѓаните. Домашниот економски раст е забележан и од меѓународните финансиски институции. Прогнозите се дека Македонија оди напред, кредитниот рейтинг на државата е поволен, рамниот данок, квалификуваната работна сила дополнителен импулс кај странските инвеститори, но сепак економистите сметаат дека позитивните примери на работа на странските компании се најдобриот начин за привлекување на нови инвеститори. Веќе има од тој аспект е позитивни ефекти, бидејќи ОДВ електрик во Охрид, во близината на Кичево дојде заради Key Safety Systems си исто така Капкон во зоната во Скопје, уште една инвестиција поврзана во системот на добавувачите кои што ги користи Key Safety System. За оваа година, според планот на Народната банка, Македонија треба да има економски раст од 4,1%. Шест нови странски инвеститори со сигурност започнуваат своји инвестиции. Неофицијално, до крајот на годината, бројката на странските инвеститори ќе биде многу поголема. Општина Кавадарци продолжува со постапката за воведување на зонско паркирање во градот. На последната седница на Советот беше донесена одлука за отпочнување на постапка за доделување на договор за концесија за давање на услуга за паркирање. Советниците од опозицијата гласаа против ваквата одлука и против доделувањето на постапката на приватен партнер на концесија. Новиот предлог е Обштината да формира јавен партнер кој ќе располага со целата постапка. Зонското паркирање во Кавадарци треба да го реши проблемот со недостигот од паркинг места во градот. Со пуштањето во употреба на катната гаража решен е проблемот за околу 80 возила, колку што е капацитетот на истата, но гужвата од автомобили се уште е присутна на секаде низ градот. Нов, модерен и автоматизиран начин на управување и контрола со уличното паркирање како и подобрување на сообраќањеот тек и поголема безбедност низ улиците во Кавадарци е целта што треба да се постигне со воведувањето на зонско паркирање. Обштина Росуман оваа година нема проблем со снабдувањето со вода потребна за доматинствата. Прекини во водоснабдувањето и рестрикцији на водата за пиење нема, во теке изградбата на резервуар за вода во Росоман, вели градоначалникот Лазов, со што жителите ќе добијат по квалитетна вода за пиење и подобар проток на вода во водоснабдителната мрежа. 30 литри во секунда ќе доаѓаат во резервуарот во Росоман од регионалниот водовод Лукар, со кој се носи вода 50 на километри од планината Кожув. Росоман и селата во оваа општина Манастирец и Рибарци ќе добијат здрава и квалитетна вода за пиење. Досега водата за пиење се обезбедувала преку бунари покрај реката Црна, но со новата инвестиција Росоманци трајно ќе го решат проблемот со водата за пиење. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов при вчерашната посета на јужната граница на земјата лично беше запознаен со состојбата со мигрантите. Од донесувањето на измените на законот за азил во земјава се евидентирани околу 14.000 бегалци, а нивниот број од ден на ден се зголемува. Ние како држава сочувствуваме со овие луѓе кои биле принудени да ги напуштат домовите, рече Иванов. ќе биде полицијата да и се излезе во пресред, бидејќи има потреба од дополнителни ангажмани, затоа што станува збор за грани... во овој дел околу 50 на километри, каде што претежно доаѓаат бегалците од Република Грција во Македонија. Како председател и како влада, владата, мора да преземе и одредени активности, за ангажирање на армијата да и помогне на полицијата во справување со овие предизвици. Армијата ќе биде ангажирана да го обезбеди јужниот и северниот дел од границата, како и коридорот 10 каде што се движат мигрантите. Како држава ќе ги следиме сите мерки и активности што ги преземаат членките на Европската Унија и нашите активности ќе се одвестуваат со нивните активности. Така да се тоа што ќе биде од нивна страна преземено, ќе море и ние да го преземаме, бидејќи, знаете, во последно време има закани од насилен екстремизм и радикализм од блискиот Исток и од Северна Африка. Ние како држава мора да ги преземеме сите необходни активности заради превенција од несакани действија, порача Иванов.